Младинскиот оркестар на Националната установа Центар за култура Трајко Прокупиев освои грант при во категоријата Pop и Jazz Ансамбли, но и специјална награда на меѓународниот натпревар на млади музичари Сергеј Михајлов, што деновиве се одржа во Штип. Фестивалот се одржува втора година поред, а натпреварувачките дисциплини вклучуваат Pop и Jazz, традиционални инструменти и состави, класична музика и теоретски предмети. Менторот на младите кумановски музичари Александар Митрички вели дека наградите ќе бидат под тик за сите учесници на надпреварот, потврда за досегашниот ангажман, но и голем успех за националната установа. Се пријавивме и на почетокот, нели на првиот настап, беше само пред жири комисијата, 4 члена жири комисија, јас како ментор таму, и оркестарот беше стварно феноменален, ја победивме и тремата и се, и освоивме прва специјална награда со максимални 100 поени. Радосната вест беше што дознавме дека сите што учествувале со 100 поени што освоили ќе учествуваат на концерт кој ќе биде исто и така оценуван од целиот организациски совет на фестивалот, меѓутоа со физичко присуство на публиката, мислам дека околу 200 луѓе во Центарот за култура Ацо Шопов во Штип се одржа. На наше големо задоволство одвртме една песна од сите што ги спремав под Каролина Гочева, кој да ми запее во наша верзија со стендерс инструменти и интересни аранжмани. И навистина ценам го земам тоа што публиката и публиката го кажа својето аплаузот, меѓутоа што жирито го препозна тој наш труд и од сите таму, од целата конкуренција, тој меѓународен фестивал не одбра нас да освоиме гран при во категоријата Pop и Jazz ансамбли. Надпреварот за млади музичари го организира Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлово Штип и Сдруженијето Уметност за сите, чиј председател е нашиот сограѓанин Филип Стевановски. Секоја чест за организацијата на тие луѓе што најдоа време во и храброст во пандемија да организираат надпревар со физичко присуство. Е сега ние кога го формираме оркестарот, навистина не го формиравме за признание и награди. Ние го формиравме да за афирмација на млади музичари, за афирмација на локалната музичка култура. И меѓутоа ова што се пријавивме, иако не ни беше планирано во програмата, ни дојде стварно како имавме потреба за некоја оценка, некоја потврда за нашиот труд. Еве цела година и во време на пандемија, многу концерти, многу настани со сите, со работка со сите нели институции, со МВР, со Локалниот совет за превенција, со Фондација за спорт и култура. Навистина многу настани, а се надевам публиката беше задоволна. И навистина го формираме оркестарот и сето ова што го правиме за кумановската публика. Победничката екипа на младинскиот оркестар беше во состав од вокалот Анастасија Филиповска, која е ученичка во гимназијата Гоце Делчев. Филип Стојковски е джез музичар и свири гитара, Јован Цветковиќ е студент на пијано на музичката академија, Никола Стојковски е ученик во техничкото училиште Наце Буѓони и свири бас гитара, Иван Стајковски е студент на кларинет на факултетот за музичка уметност во Скопје, и Марко Тимчевски е иден фармацевт на ударни инструменти.